A železničkiot saobraćaj kon i od Grcija od utre ќе биде блокиран поради генерален штрајк на грчките железничари. Од почетокот на годинава ова е трета блокада на меѓународниот саобраќај. Единствено, меѓународниот патнички воз 337 ќе саобраќа до Гевгелија, а за него обезбеден е превоз на патниците до Солун. Како превозот на стока и патници кон Грција ќе се одвива на редниве денови, во овие вести разговараат Кире Коцовски и Трајче Тошевски од Оделот за транспорт на македонски железници. Кире? Да, студио, се слушавме. Исто како што најавивте и вие, од утре Грција влегува во 24-часовен штрајк. Железничкиот и патничкиот сообраќај целосно ќе биде блокиран. Како во вакви услови ќе се справи македонски железници, денешен наш гостин во овие вести е Трајче Тошевски, раководител на Организација на транспорт во АДМЖ Транспорт. Господине Тошевски, кои се послови? Ние се бевме известени од грчките железници за овој еднодневен штрајк во патничкиот сообраќај и во целокупниот сообраќај на територијата на Грција. Штрајкот ќе почнува од 0 сат на 11 и завршува до 0 сат истиот ден. Ограничувањето во сообраќај на меѓународните патнички возови кои што сообраќаат из наша територија, тие се два пара на возови и тоа почетна дестинација им е Белград, а крајната е Солун. Тие возови ќе се обраќаат до станица Гевгелија. Конкретно за утре нема да има остануват во Гевгелија и нема да има префрлање на патници, односно трансфер на патници на територијата на Грција до крајните дестинации, бидејќи Грција штрајкува. Во Грција е обустаен целокупниот железнички сообраќај. За денеска е најавено дека меѓународниот превоз кој што тргнува, кој што низ наша територија проаѓа во попладневните часови, дека крајна дестинација е Гевгелија, со тоа што грчките железници се должни да ги преземат патниците од станица Гевгелија до Солун. Покрај патничкиот целосно ќе биде блокиран и железничкиот транспорт. Да. Известени сме дека целосно ќе биде блокиран железничкиот транспорт, сите возови меѓународни и наши возови што треба да одат во станиците према Грција, ќе бидат на наша територија. Така. Сведоци сме дека во последно време, поради грчките штрајкови, многу често се блокира овој сообраќај. Од почетокот на годината, може да ли ни кажете колку пати е блокиран сообраќај? Во почетокот на годините во товарниот сообраќај имаме 5 блокирања на сообраќај во трајање од 15 дена. А додека во патничкиот со утрешниот ден е трето блокирање на сообраќај, со трајање по еден ден, значи 3 дена. Тоа е блокирањето. Но ако се вратиме наназад 2008 година и 2009 година, која се карактеристичи со многу транспортни ограничувања на нарочито во товарниот сообраќај, каде што имавме застој во 2008 63 транспортни ограничувања со трајање од 213 дена и во 2008 13 транспортни ограничувања со трајање од 30 дена и големо задржување на странските вагони на нашата територија. Нас како фирма не чинеа неде колку 200.000 евра што сме должни ги дадеме на другите железници кои се собственици на овие странски вагони. А тоа значи основно задржување на вагоните по склучени меѓународни договори меѓу државите кои што користат странски вагони за низ и кои странски вагони проаѓаат низ нивните територии. А тоа значи доколку овие вагони седат тука во Македонија, македонски железници плаќаат пенали. Да. Уште едно прашање. Дали е регулирана, европски регулирана ова проблематика? Доколку една држава го блокира железничкиот сообраќај, со како може да се, и дали има реперкусии по однос на ова? Па, реперкусии сега за сега, мислам, по меѓународните конвенции за железница кои се во важност, има реперкусии.
Али пошто Грција е членка на Европска унија, малку потешко за таа работа. Така да, обично, ние треба да издвоиме од сите вагони кои што се на наша територија, кои се вагони стварно чекале на штрајк, а кои чекале, да речеме, за да пројат наша територија. Али сепак, официјално, сигурно имаме ние доставено како фирма барање за ослободување од другите железници за поради стоење на нивните вагони на наша територија. Ви благодарам. Студио, толку од ова наше јавување.